Плам на кровот на куќата на семејството Расимови од Струмица. Саботната ноќ се претвори во кошмар за домакините кои вечерале кога избувнал пожарот на нивниот покрив. Настанот се случило околу 21 часот во куќата која се наоѓа кај каналот на улицата Крушевска република. Акбел вели дека соседите ги извикале за да им соопштат дека пламен избива токму од нивниот дом. Пожарот кога онатре лепија деве весели. И не знам, на една че испадаме на двор, викат куќата горе и така. Може некој си фрли цигарата изгоре. Немам шешо и маме тоа не е седни изгоре. Ваше е домот? Мојто е домот. Вие како се викате? Расимова Икбал. И не знаете како се случи? Не знам, бе сине, ја надоли, ја деме натре, ја още ми стоје софричката како ја деме лепче. И беме ми сите децата, си ми не беше дома, беше од Скопје. Кога се враќа, испаѓа од надвор беше, гледе, викат комшите куќата горе. Екипи на противпожарната единица интервенираа во гасењето на пожарот, при што тој е локализиран за кратко време.